Имаме осум претстави во официјална конкуренција, што ни овозможува после подолг период да направиме тркалезни маси, разговори после претставите. Така да секоја вечер, освен на отварањето, бидејќи ќе има два настани, господинот Влатко Стефановски ќе има концерт, а потоа ќе оди претставата во официјална конкуренција. Затоа утредента ќе биде првиот, во 11 часот разговорот на тркалезна маса, а за сите останати претстави по завршувањето на претставата ќе бидат разговорите. А другата новост е што воведуваме гласање на публиката, што е за мене интересно и предизвик и мислам дека ќе биде за публиката интересно да си го даде својот глас и да има право на избор на претстава. После секој разговор на тркалезна маса ќе бидат во меѓувреме избројани гласовите заедно со претставници од театрот кај што доаѓа претставата, и ќе може веднаш по завршување на тркалезната маса да се соопшти, тоа ќе биде на принцип на проценти, колку проценти, кои поени ги има добиено таа претстава. Значи, ќе бидеме крајно транспарентни за тоа. А на доделувањето за наградите кои ќе биде на 15-ти, ќе биде доделена и наградата од публиката, која, тоа е статуета која изработува општината на градот Прилеп и ќе ја додели градоначалникот господинот Илија Јовановски.